Или сме луѓе исполнети со љубов, или сме лицемерни. За христијанот не постојат компромиси. Ако не дозволи да го допре Божјот кои сонувале и верувале, дури и тогаш, кога околу себе... Diciamolo con forza e senza paura. Abbiamo fame, Signore. Abbiamo fame, Signore. Fame del pane della Tua parola, capace di aprire le nostre chiusure e le nostre solitudini.